Зашто нивно е Царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие... Овде се свиѓат Македонци. Ова се. Да, да, овде, овде, овде. Нина се вика. Вау. Не, после ќе речеш ти, а зашто си да? Зашто не, не сум политикан? А дај ми нешто. Така, тука, тука мало избори, ова Македонци. А? Ова. Зема, зема. Аха. Овено, здраво си, мо! Збори, ајде овде, ајде. Ајде овде. Како ќе комедија? Овено. Стилјане, што правиш? Ове е Македонец, бори се Македонец. Што правиш? Што ми правите, здраво сме. Браќа? Арни сте? Вие што правите? Да намножи Господ, да работи тука. Е, така. Стилјане, што правиш? Ништо. А ке си? Ти бараш комедина? Да. А? Да. Ја барам до нек, една ќе го, они се договори. По м tha ajo gruaja. Да. После ќе збориме. Сега, со здравје, има пријатели, нема време. Ајде, да сте живи и здрави. Пријатно, пријатно, пријатно. Амен. И да овде, пие еден чај, и збора овде еден сат, пола сат. Македонци, што се прават дома? Да. Ама и ова збори. Колку имаше, Никола, да викат за таму по 100 луѓе. Не дојдоа. Не, не, не дојде. Ама и не вика многу. Не вика многу, не. Се многу гужба. Да не е, да, аке така е. Овие сакаше. Аха. Албанија не ја примаат. Албанците не ги сакаат, знаат што се они. Е, знаат. Европа знае, свачено им е од такви структури криминогени, знаеш? Да. Они со албанската мафија ќе се расправаат со глупости. Ама ние од Тирана, овие шиптарите се поубави од на другите. Вие сте културни, во Да. Косово тоа е хаос тамо. Нема Косово, ја не сака, ја знам. Тоа е дивурија. Па во Македонија се од Косово доселени ги променија. Македонските Албанци беа многу душа луѓе. Не, сега шиптарите што живеат во Македонија, ако ти речеш ти јас сум од Тирана, ќе те земат, како братите рече. Дај ми на нешто, аке на нешто така. Прават сега. Да. Ови, што рече, 5 месеца, една година. Ова е сега зградата на Павле. Македонија. А колата сега ќе тратиме, не знам. Каде ќе правиме ова кола, не знам, немат место. Ojde, ço një zile të hapit derën më poshtë. Hajde shpejt. I zile. Три черек. Полека, полека. Да видиме. Како ќе отвори, човече? Ајде да видиме. Еј, бега работа. А, добро. Седај, море. Види, види, како бург овде, нема клуч никој. А то седаме, нема 10 минути ше. И порашав, и излезе од дете, на затвори вратата, рекол, јас се чека пријател. И затвориле. О, хајде да сте ми живи и здрави. Да сте ми живи и здрави. Со Господ напред. Фала. Амин. Понесен сине, како се врати на 9, отворена вратата. Сега 9 затворена. А, така. Е, убаво е. Нема 10 минути си. Види, кеде, овде има мачки. Е, си пикторе си. Е, си синот тој колец краја. Оде на куќата, да. Да, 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 ја знам. Он те зеде Ели, моја па Миранда. Кој те зеде? Ќе си учим без скали. Ја. Овде имаме скали. Ја. Како стар, не? Не зедам, не, на сега. Не реков. Сега реков, отвори врата, што се качив. Остави Миранда. Ова не веќе следи отвори. Како му реков затвори? Е, Миранда како, се рече, како, не како зој, како птица. Ја сум болен, што? Синоќ кога пиеш, и денеска болен. Е, треба да помага. Не, да, имаше така. Патра овде. Писмата. Има ли ја тоа знам? Тај според друга. Има прат како стариците наши. Болен овде, болен. Разбра? Ајде. Дојде до комши што има таму, што има. Ние малку мирисаме, може на алкохол, пиевме малку вино. Тој пола кила ракија, ние со кеси вино. Вино ми донесе бела вино од на села, од на. Да. Го лупиме туе кокошките, печени ми тече или, и сега ми рече Никола, се ми рече Никола, пред 2 сати се тој отиде за Скопје. О, денес отиде? Во Прилеп, ќе оди таму, да, кај куќата на невестата. Од тештата. Ќе спие денеска таму и после утре. Со невестата отиде? Со невестата, со дете Банечко, таа е шерата. Да, да. И утре на 6 сатот во Германија. Во Германија. И така, и ме рече мене. И е добро све. Добро, затоа не слава на Бога. Таму, ќе ни се од дома твоја, за 5 минути оди таму. Ево, види, ја, 1 сат и пол. Добро. И така. Вие ако сакате да раскажете од кај сте, што сте, да се дознае за Македонците во Албанија. Да каже сега, ова ќе збори сам. Сега збори ти што сакаш. А што да кажеме? Имат овде Македонци. Ние сме, јас да се ододе од Корчишта. Е, ни боровето ви за. Македонци ние сме. Така. И зборењето. Не, ја ќе ти го да? Седете, седете. Не, не, ќе стига, сакам да стига. Што мудри луѓе. Не сме како овие што дават сега. Така е. Ние сме мудри луѓе. И него го има многу модор, многу човече, многу со луѓе се врвеше веќе. Да, може, да. Не само ми е дома, што некој пат да се те привика, ја 56 години живееме заедно, некој пат ми е пет лафе не менавме заедно. Не само тој, и браќа му така, и сестри му се, свите како фис се, свите мудри луѓе. Иначе ледите некој пат не уреди. Толку му беше живота. Слезе сам по скали и се вратив сам. Така е, Господ го дава векот, деновите се броени од Бога. Така е, се туку. Беше Господ тешко. Знае, ама ние сме овде привремено. Многу беше тешко, многу. Горе има Божјо царство и таму одиме сите. Го знаеме ние тоа, христијани сме, нели? Никој. Христијан, а, така. Значи, он е автор на книги многу, колку? Ова се вика Павле. Павле. Да. Колку книги има објавени? Три. Три има, три. Три книги. Ќе ти да, ја, три сега. Три книги направи. Ја вчера донесов ја, ама нема повеќе, пет донесов. А ти порача, кој ако сакаш да земаш, земај. Значи, по потекло од кое место сте? Јас од Корчишта, тој е од Врбница. Голобордо. Аха. Јас од овде. А, вие сте од овде? Да. Корчишта кај му доаѓа тоа? Корчишта. Не знам, има чуено, оно што викаат Маќелар како локалитет. А, Макеларија. Близо до Дебар. Близо до Дебар, Макеларија, тоа сум слушал за тоа. Дебар голем. А вие сте горе Крчишта, Голобрдско, практично. Да, горе Крчишта ми е. Го знам Крчишта, да, го знам, го знам. Врница. А он е од Врница према Егејско што е. Да. На границата меѓу, да, сум бил во Врниште. Да, ба. А, па таму има една песна. И мама моја од тоа, на тоа. Еј, вие сте од таму, да, сум бил во тоа. Мама. О, тоа е прекрасно. И тие ми кажуваат дека они слободно одат преку граница. Да, да. Никој не ги брка. Нема проблем. Не, и близу го имам. Види сега, овја збореше за македонските и сакаше македонските, беше супер, како Павле. Ама стар нем и многу и малу, како те рече, да живеше иште малу, беше поубаво. Е, да живееш. Ама, да. Го зеде Господ, отиде сам. Отиде бргот. Сега го троди. Сега ова има две деца, две ќерки и еден дете. Едно машко. Машко, таа, тој не може. Не, да. 40 години. Колку? 30? Замина 40. Замина. 40. Не сакат, не сакат. Ако сакат, не сакат, тие те му велат: „Татко ти отиде, не виде.“ Да. Да биде ја, бре, да не те остава сам. Да. Ајде, си се најда ја, после што ќе пред сам. Не сакат. Е, сега времето доаѓа, новите генерации не сакаат, тоа е чудно нешто. Не, префрлен мало годињето, има македонски, има полно. Ама не сакат, да знаеш. Ако да сакат, ќе го земат. Што да правиш? Ама сега е времето друго. А керките тука се во Албанија? Овде. Да, овде. Овде. Ете, има комшија. А, комшија. Мене тука. Лилјана. Ената си таму. Една малу далеку тоа. Во Лапрак ми е, кој е по Драч. А, во Драч. Убаво. Близо. Еден брат има во Кичево. А, во Кичево имате. Браво, бе. Синот го има поп. Аха. Каде е тој? Има поп Ристо. Аха, поп Ристо. Ристо Камбури. Аха. Камбуровски. Камбуровски. Не. Ау, Камбуровски? Камбуровски. Па чекај, овој пејачот имаше таму жена од Камбуровци. Ама поп сега види, да рече, поп од на брат кој? А? Војо Стојановски немаше од Камбуровски жена? Ке поп, овде, поп, поп, не, в Кичево. А, во таму, во селото. В Кичево, в Кичево да, да, да. Војо Камбуровски од Кичево пејачот имаше жена од Камбуровци. Војо. Што е? Као викенео? Па Војо, Војо, како му беше? Војо Стојановски, што ги пееше песниве патриотски. Неговата жена е од Камбура, но не знам дали е од Кичево. Ама напред да се бидени. Да, може напред да се бидени. Што не познаја. И што можете да ни раскажете? Зашо брат ми имат три девојчиња, има тука едната болна, е, се тие немаше, но. Едно во Тетово, едно ту е во Кичево. Биле свекар е нејзино таа во Кичево, работат на манастирот во Кичево. Убаво, убаво. И дете во поп го имат. Нешто што се сеќавате да раскажете? Во Скопје има, но две тетки. Аха, аха. Се умрени тие се, и децата се. Тетка има, но во Тетово. Баба ми е бидена од Горенци. Од Мала Преспа? Не, не, од Горенци во Македонија, не? А, од Македонија, аха. Македонија. Од Македонија е бидена таа. Може на во Крчишта. Чекај, во Крчишта, тоа е кај Дебар, таму сум бил Левко. Па таму снимав јас приказна. Левко Радески. Да, таму бев јас, снимав. Снимав приказна и во Крчишта и во тоа другото, како се викаше? Рбеле. Рбеле, во Ербеле. Да, да. Таму бев во црквата, снимав, е. Да, да. Така бе? Вие сте бегани после тоа, после. Е, сега да рече се избегани веќе, и во Рбеле се две куќи останати. И во Крчишта никој веќе. Никој нема. Ова сега има 60 години што тој има тоа нема по патира. Јас бев таму на една слава, што слава славеа, они снимав. На Спасовден. На Спасовден, да, на Спасовден бев. Да. И ти, градоначалникот на Скопје бил од селото, од Крчишта. Да. Ми го кажа како се вика, што бил, како бил. И тие гробовите ги снимав и се. Друго нешто, што се сеќавате со сопругот за книгите, за едно, за друго? А тој пишеше, што да ти реча, јас се три книги напишал за Врбница. Што праша, ре, му велев ја, посвети врвница. Имаше ќеф многу да пише. Пишеше многу. Многу имаше ќеф да пише. Се мочеше многу. Пензионер беше, платата немаше да и прави тие книгите и И така ко почина, се почина без излезената. Не 10 дена, 4 дена пред да почини, во четврток имаше дадено книгата и без да знам ја, ја разбрав таму веќе ко беше на погребување, ко го спомнав ја Велјо. Аке рече, ме дадено книгата треќа. Зашто, му викам, не прави, за ми остане, онда немаше прави, ќе меткаме. Тој имаше дадено. И после е платив, што да правев. А, ја платите вие, да. Платив. Другарот на Павли, тој беше близок кај мене, тој се Велјо од Фаркук. Не го виде ти, тој стариот? Аха. Велјо, Митре. Да, тие се, Митре дадеше се, на собота, овие се беше 10 души, старци. Не се бере. И се бере на собота. Оде по на кафана и пиеше сите овие македонските. Соботата на досорна од месецот, руче е. Е, руче. Секој си плаќаше од џеб негов, се бере сите. Ама се бере, како македонски, се бере. Убаво. Во на кафанче пиеше кафе. Не, другарите се и да не, има ги терно сите. Убаво, ама ја велам, како старци, што ще се по кафаните? Ја велам се како собира и така. Да, да, да. И сега ние колку има Македонци во Албанија, не знаеме, немаме никаков податок. Кој знае колку има тоа. Овде тие имат, ма имат овде колку да. 300, сите се останати од селата. Да. Врвница е на куќа останата. Да, не. Таму сега сите идат овде. Е на куќа во Врвница. Врбеле се две куќи, едно Тито има правено куќата во оно селана од Тетово, не знам каде. Еден е се веќе ќе останет. И во Каршичан ни еден. Никој нема. Сега тие во Голобордо, сега сите тие идат во Тиран. Сите Тиран. Не се живи таму. Така е, нема тоа. Право. Сега, ние сме 250.000 ја велам на сметот. Ама има пол. Ке сакаш ти? Во Елбасан, во Либраш, во Тиран. Сегде има, се растурени, се растурени, има се. Се растурени. Сите се, сега ке местото поубаво, оди. Во трото Тирана, ќе оди во друго држава. Така е. Така. И бегат сите и од овде фатија да бегат се. Па бегат се. Сега бегаат сите во Германија одат сега. Да, одат сега во Германија. Овие што се доктори и фермери, тие им даваат право за од Германија. Да. И сега види сега, македонските наши, тие сите што имат пасош, оди во Германија малку полесно, полесно. И ќе се пули тебе, ќе се пули. Е, ти си Македонец, бе, оди ко нам. Германец. Ти си од Албанија, од Кина, е, оди ко нам. Има малку полично, поубаво како Македонец. И сакат. Се модри, работат, нема проблеми, не се... Не прават, христијаните се помодри народ. Ја видам до сега, до денеска. Од Турците. Разбрав? Да. Да, да. Од шиптарите се пак многу лошо. Ма и пак убаво се седани, како имат седано 500 години Турција овде, што и видиме на филмојне, само се пере, што прават со ноже, со ноже, истото го прават сега и ден. Истото, со ноже и со колење. И научи и младите и овде така прават. Да, исто сега со ноже. Зашто вижда таму. Исто шиптарите у Скопје со нож, ако се тепа, одма го коле. Така вели кој идат брат ми. И во Македонија, велит, само турски филми веќе. Да. Све ќе да готви се турски веќе. Заш дава? Не, да. Заш дава? Нема таму да дава, дава. Македонија да видиш сите. Сите. Телевизија турско, турско. Зашто? И ќе наме така дава. И ќе наме така дава. Друго нешто што памтите за од селото кога сте заминале или така нешто? Абе, јас сум замината 19 годишна, има заборавено, има 57 години во Тирана, во 58. Толку сте време, да. И бев уште млада таму, уште не знаев до 30. Тоа ако бевне свите, беше убаво селото. Имаше џумбуш, правевне на Велигден, на Божик, на Водици. Свеано земавне оркестри со игра и пеја, ама сега се тури, веќе не остана никој в село. Се растурени кај едни од други од не. На некоја свадба, на некоја смрт да се збериме, да се видиме. Да, е, па добро. Се растури, тоа беше селото собрано, имаше. Ја имав три тетки туј в село, и вујко ми в село, свите. Имавне луѓе, одевне, идевне. Сестра ми в село се омажи, мајка ми беше од село, имаше нејзините луѓе таму. Биле се им едни внукови во Скопје, појдени. Е, се тој што заврти книга, на една таа книга од Павлета, заврти на македонски. Чекај. Манол го имат пишано сега. А, Манче го викам. Манаил го имаше, тој се Манол го имат пишано на книгата. Е, имам една книга по наш. Што ја заврти тој на македонски. Во Тетово има еден дете од братучеда и тој е економист. Брат е од сна ми, тој таму артист е во Тетово. Аха. Има една внука и таа учи таму даскалица во Тетово. Има но тетка во Тетово е направена. Таа е умрена. И челедите уште една девојка останата во Прилеп. Другите сите изумреа. Едни су видена во Тетово седам 10 дена. Беа отворени границите и се даваме забавне. Така е. Се затворија, после се заборавивме веќе. Да, така. Кога се отворија, се тури луѓите. Да. Тој ум е, тој ум е. Значи, тука е книгата. Вие ја испечативте, тој ја нарачал и замина. Книги. Ој, слава на Бога, јас сега немам книги. Ама ќе ми дадете адреса, јас ќе ви пратам од моиве книги. Ова е првата, ова е втората, ова е третата. Ако да се Ќе ти дава на ќе скулеја. Да ви намножи Господ се што треба. Ќе земаш ти некоја? Да. Денеска? А. Дајте да запишам јас. Му реков ја, кога сакаш, ајде земе колку сакаш. Сите се сега муслимани останати. До Спасе сте, Блато се вика тоа доавде. Клабучишта сте тите на граница. Крчишта повнатре сте. Клабучишта и Блато се на граница фаре. Град е си со Спас. Спас е македонско, Блато е си албанско. И се делени земјата, останата наполу отоде, наполу отоде. Нивна останата одовде, нашата останата отоде. Се бидени близу многу. Е, па тоа се некои работи. Јас знам, во Ербеле ми кажуваа дека и муслимани доаѓаат во црквата. Свите таму се веќе муслимани, нема така. Христијаните избегаа свите. Свите избегаа, дојдов у нам. Па дојде некој и земај брат, сестра, кој сакате, дојде, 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 и така отиде свите. Кој може. Сега нема никој, сега може и ќе се вратат пак таму. Што прават овде сега? Овде нема ништо. Овде таму сега. Врница е кон нама во Голоприно. Врница е друга. Па пак е истиот топоним. Врница, Врник. Види тоа Тирана, Турново, Тирново, Трнца, Турни Северин. Не знам ти, али зашто ми се пишани албански, а ќе можеш да и пееш. Аха. Напишано се од кај иде тоа име Врница. Али има многу врби, али е бидено Варница, правено Вар. Така е, така е. Се не знаеме од дошла. Да, тоа го има тој топоним Врбни, Врница, Врница, многу го има. И Тирана, на пример, го има исто. Тирново, Турново, Трница. Кршишта се викат од Кршине поблизу. Аха. Кршине дели со Битуше со овој. Аха, аха. Е, па тоа е тоа. И за те останато Кршишта. Крчишта, Долно Крчишта, Голно Крчишта, да, Макеларија. Имат и Горно Крчишта. Ми сме од Горно Крчишта, Долно Крчишта немаше христијани. Се сите муслимани. Ови Радески, што се со презимето Радески, се бидени од Долно Крчишта. И во времето кога се потурчиле други, избегале тие од Долно Крчишта, се дојдени во Крчишта. Две тетки имаја тие, умрени се обете тоа. Бев таму, ти ги гледав гробовите, на македонски напишани се. Се на македонски ми е. Ти ми кажа, и некој градоначалник на Скопје бил, дали во бивша Југославија, прв бил од, исто таму, од Крчишта. Милан, да не се Милан, Богдановски Милан. Па не знам како го снимав тоа, не, не. Не знам работа тој таму, не знам кај работа. Може да бе така. Се бе од Крчишта. Овија Левко Радески е биден и тој од Крчишта. Од Крчишта е биден во црквата со као Питроп, кај работа. И тој умре. Е, па тоа да ве снимиме вас што сте уште живи, да видат дека имало Македонци, не може да објаснат луѓето. И овја, што ти реков ја, Манол, пишам на книгата Манол, тој Манаил му е викано. И тој е сето од Каршишта, Богдановски. Таму е женат во Скопје, имат и две девојчиња. Убаво, нека се живи. И тој даска дават. Во Скопје се, Милан во Скопје се, овја во Скопје. Чекај, Милан? Милан. Богдановски Милан. И јас па еден Милан во Сонце што работеше, се како се презиваше. Во Скопје. Аха. Не знам во што. Работат на телевизијата таму, се вика Сонце. Е, и тој таму, не знам што е, се, еден брат имаше во Кичево, сега го зеде во Скопје и тој. Значи, Милан, Милан, можда сте му роднина во Скопје. Богдановски Милан. Невестата имат од Скопје. Чај, како им е викано, не Бојана Галиба, не знам, не да знам. Има две деца машки тој. Јас тогаш бев на слава, ме викна, преку Никола бев. Да, да. Запали колата, оди таму. Кај да одам? Таму, таму. Запалив колата, отидов, снимив луѓето, прекрасно беше, мислам. Стварно остана, мислам, настанот. Запознав многу луѓе. Ја, никој не знае за тоа. Во Македонија не знае. Го држи. Види, Никола има сето на многу таму. А во Арбеле, Никола, вие имате една линија по таа, така? Да, ми кажа он од кај сте. Во Арбеле, во Пображвање. Не знам како викате. Ние го викаме Пображвање. Аха. Знаеш, го имат името црквата и се бере тие на 18 август. Е, можда тогаш да сум бил на Преображање. Не, не е во Ербеле, јас бев во Крчишта. Во Крчишта на Спасен сум. А во Ербеле ме однесе еден човек, ми покажуваше, ми раскажа. Што правите таму? Убаво, ајде. Ама оди, што правиш таму? Овде има ке куќа на Павле. Поздрав да има, ајде. Чао, чао, чао. Во Невестана? Не, Никола мој. А, ке во Елбасан, во Елбасан. А кога ќе ни са тој? 2 сати таму, што прави? Шет, шет. Е, нека шетат. Времето е убаво. Е, убаво. Со кола се. Нема, не. Да. Ама нема сега батерија и бензин пред, има ја и не па. Аха. Телефон некој. Некоја песна ви се пее или не? Наши, а? Не. Да, песна. Тешко ви е со, кога почина сопругот? Лан. Тој 13 месеци пред утре. Аха. Што почина. Сестра ми утре пред 2 месеца. Ако. Сеа ми е почина. Бог да ги прости сите. Таа што беше пред мене. Ние знаеме дека христијани сме, така? Дека овде е привремено, горе има Божјо царство. Абе, така е се тука. Да даде Господ сите да се собереме горе во неговата љубов. Ами ќе се збереме сите тук, никој не вратам да ни каже како е таму. Ама ако? Пред мене. Ако не се врати. Ние Исус се врати, пееме Христос воскресна, така ли или не? 14 сати, толку отиде. Пееме Христос воскресна од мртвите. Пееме. Ме тој воскресна за сите нас, ние знаеме дека смртта не постои. Може го има? Не, тој е умрен млад. 54 умрен мож е. Ако бил во Христос, оди кај Исус, ако не, пак Исус ќе му даде можност, пак ќе се собереме сите горе. Се збереме сите. Ние имаме Татко на небесата кој сите не љуби. Да, да. Ние треба да го знаеме тоа. Тешко е кога близок се врзуваме за земно, а ние сме тука привремено. Ние не можеме да разбереме дека ова е привремено. И ние ќе се врземе тука и ни е тешко кога ќе замине близок човек, тоа е тешко. Пеат, оти овде сме привремено. Да, така е. Човекот е во земја и во земја ќе се врати. Нели така викаат? Така. Голи доаѓаме на овој свет, голи заминува. Не можеш ништо да земеш од тука. Само љубовта ја носиш, љубовта што ја имаш кон сите. И затоа ние пееме тоа, Христос воскресна, мртвите. Маж ми не пееше многу, тој кога беше млад, сега најдоста не можеше. Кога беше млад, многу пееше. Имаше и глас убав. Песни многу знаеше. Отиде и тој, и сестра ми така отиде и та на 9 навечер, онако, е па на, не знам како викате вие, ми е, мора ги целебрале. Да, па на главата. Го покри крв мозокот. Аха, мозочен удар, значи, да. И утринта на сатот 1 почина, толку беше. Па добро, толку било. Од 9 навечер до 1 на ручек. Сврши. И во Библијата пишува дека деновите на човекот се избројани од Бог. Да. Деновите бројани се. Он знае колку треба. Ако треба, некој помлад починува, некој по... Тој знае како. Моја сестра ми поголема, што е прва од Вашеледите. Десет од мене, таа 9 години. Од оваа сестра што умре 7 години е поголема, ама. Си има, Господ знае. И ние треба да се молиме: Исусе Христе, запиши ми го името во книгата на животот и дарувај ми добар крај. Некои се мачат, не се покајале. Не се мочија ни мож ми, Е, фала му на Исуса. Ни сестра ми. Значи, се покајале, простиле. Ако простиш на сите, не осудуваш, нема да се мачиш. И свекарва ми така умре. И Е, со лесно. Имавме ние една баба, вика, Не, не, вич. Си заспива. Спиеш ти. Има прави на луѓе што му служат на Исус, им вика, ги собира семејството, да си простиме, јас утре заминувам, 80 години. И они мислеле побудалел стариот. Јас заминувам утре. Кај заминуваш, бе? Кај Исус. Аха, ха, ху, ху, ху. Се измирил, сабајле у 8, он починал. И после им текнало, разбираш? Вујко ми така е. Е, тоа е човек во Исус. Вујко ми, наутро рекол на невестата од брата ми, зашто бе кооператива бевме ние заедно. И рекол на невеста, рекол: „Сега ќе ме аризаш, ќе ви направам мало толовија куќава.“ Кажа. И не оди денеска на работа. И кажал. И прашал: „Колку е сатот?“ „9“, му рекол, „уш пола сат“, рекол, „има.“ На 9:30 почина. Ај. Он веруваше во Бог? Со сат. Е, поверуваш. Сом така знае. Правиот слуга на Исус, знаеш како заминува, ни болест, ни ништо. Легнува и душата заминува. Тетка ми, да ми простите, станала за бања. И чукнала на вратата од детето. „Синко, стани, не се убо.“ Аха. За 2 сата почина. Е, па добро, му кажала. Тоа духот на Отецот зборува: „Станете, ќе заминам јас.“ Е. Ние заминуваме, овде не сме. Не се убава. Како поуба, како ти си стара сега, како поуба? Да се мочиш, а да не се мочиш. Поубаво да се не мочиш. Е. Так, пак. Ајде, Поубаво да се не мочиш. А за фамилијата малку тешко. За фамилијата, за живите малку тешко. Да, да. А за тој не узина тич. Ама зашто се тешко? Ама што за живите? Они треба, во Библијата вака пишува: „Ако некој сака да види добри денови, со мајката и таткото да се изглади, да си прости, да живее во љубов.“ Знаете што пишува во Библијата? Ако на таткото и на мајката му погрешиш, тешко тебе. Тоа е проблемот денеска. Децата на родителите. Ти првин со родителот треба да ги сакаш. Што правеле да им простиш, да правиш, така се живее во Исус. Убаво, убаво, ти видиш за фамилијата, да се моча ја. Ја ќе се моча. Ама не оградата за децата мои, да се моча ја? Што те прави? Да те видат и ти, да ќе се мочиш, тешко е. Нема да се мачиш. Брате Силјан. Ама и оде нож како бомба да те пане. Ако простиш на сите, нема да се мачиш. Ја да велам, за 5 сати, ај се здраво. А ту стана на Слушај сега. Не, чакај сега, бе. Дедо докторот овде. Нема не убаво. Што? Што се збора ја? Кој ја ќе ми, умот ќе отида, ќе речам на невеста сега, оди сега во дада, долу во креватата има олку пари и држи децата и не земај мож. Ако јас сум млад. А чуботи тие? Ајде, здраво. Не, така не. Не така. Верувајте ми, ако простиш на сите и не осудиш никого, нема да имаш болести. Убаво, убаво, не може. Тоа е од Исус. Така. Верувајте дека е така. Луѓето што простиле на сите, претрпи штетата, ти викал близок нешто, претрпи штетата, Исус ќе ти надополни. Тогаш заминуваш во мир, во книгата на животот си нема да се мачиш. Луѓето што се мачат, на умирање треба да им дава можност Исус да се покајат. Не се покајале и тешко ќе им биде кога ќе заминат. Затоа он е во болест да рече, јас сум исповедал многу луѓе. Пое чесен човек, добар, пиеше сето, му викам: „Покај се, бе, баше, брате. Абе, ќе одиме во Божјото царство. Многу сум, абе, што си грешен, човеку?“ Се јас од Библијата му кажувам. А, Давид, викам, ја зема жената на Урија, го уби, Господ му прости. И од Давид е после Исус. Покај се, се покаја. Толку треба да речеш: „Прости ми, Исусе, погрешив.“ Толку треба. Уба, уба, ние ќе даме овде, Ќе плачиме две дена, една недела, бам, так, така бам. И после замина се. Оди ке Скопје, сега кога бевме ние Скопје, на братучедот мој, од болницата, не дома, право во капела. Не, веќе не, со закон. Нема дома веќе кај нас, со закон мора во капела директно, нема веќе дома. Да, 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 така. Во капелата, таму. Во капела мораш да платиш, имал ти пари или не, да си платиш лежарина. А не е ефтино. Таму, кафана, нотра во гробиштето. Еден погреб чини. Кафана, вода, ракија, пиво, полно. Еден погреб чини од 500 до 2000 евра. Абе, луѓето што немаат пари, бе, што да прават, бе, срамота е, бе. А гробно место 10.000 евра да плаќаш ти. Абе, вие мрднати сте, бе, што вие, бе, луѓето се сиромашни, бе, немаат пари. Со пари наши, мене закопни на јадење, све што ми отидоа 5 милиони со пари наши. Ми отидоа. Баш кога се ја после се што прави гробот ти, уба ти имаше. А кој што нема? Најда. А ја ништо, што нема, еден лек, што да прави сега? Ќе земаш борш и ти плаќаш малку. Како ќе земам борш? А што да правиш, го оставиш незакопан? Над земја ќе го оставиш? Не, нашиве сега најдоа во селските гробишта, Струга, Вевчани, таму е без пари. Имаат од родители, си ги закопуваат таму. Ни пари, ни ова. Овде ќе даш 5000 евра за погреб. Да, да. Вевчани, ваму, таму, да, да, Вишни, во село, убаво, чисто. Овде погоре малу, по есите евро, но 4000 евра. Еми што битно тоа? Со се гробот. Не, не. Без гроб? Без гробот, но гробот. Гробното место е 5000 евра у Скопје. Гробот е 2 милиона и кусур. Колку е, 2000 евра овдека? Да, да. Во Скопје е 5000 евра. 4000 евра ми отидоа, јаке, ми е со пари наши 5 милиони. 4000 некој за ручекот, за свите? За ручекот и за свите тие. Варими што беше ови. Со тие пари на некој жив ќе му купиш кола да вози, да работи. О, да сме живи и здрави, е така. 1 600 000 отиде само ручекот. 1 200 000 отиде варими. После ови други работи. Да, разбрав. Се грубо се го правија за годината. Ја ќе го врата. 2 милиона и кусур. Некои 2000 евра отиде гробот. Ја ќе го врата. Со пари наши. Плочата и тоа е скапо у Скопје. Опа, бе, 1000 евра треба. Ќе го и врата. Ќе пиша тука на дома и ќе врата. Знаеш, дојде ти од на другите града. Дојде овде. Нешто да кажете. Ракија, пи ракија, јаде. Лупај туе и ај се здраве, бе, мајката на сина. Не, така не. Град. Да кажете. Ама и работа за толку години да зема. Добро, така е. За младиве генерации порака да кажете. Направено. Кој ќе умре, ја туј ќе си ода. За децата. За младите генерации порака да кажете и ќе престанам да снимам. Порака да кажете. Нешто што сакате да кажете. Не знам што да кажам. Не знам. За децата да зборат македонски, Браво. Да се зберат. Моите зборат македонски. Да се зберат, да се зберат, да учат македонски и да не го трошат местото него. Така е. Така вела ја. Амин. Да сте ми живи и здрави. Е, така. Да се сеча, ја не мога сега апаратурите, ја не можа да правам со магнет. Така. Зашто се, има овде пет зичи, овде пет џелеза. Ако ќе имаш нешто каде видиш, и овде се виѓа. И не ме остават да сеча. Значи ти имаш премостување практично на крвните садови. Да, сега ја пија лекој и се варда да не се сеча, да не тече многу крв и за обеда не за може крвта да не ти тече, практично. Да, и за обеда ќе ода таму во Анкара да и остава. Овде не, никој не фаќа. Овде и професори да е, не, ти си со срце, не може, немаме игли, немаме лекој. Така прави. Ќе мислам за свите. Работа за децата. Децата не работат за мене. Ја работам за тие. И така. Ти ќе види, не работат тие сами. Ќе работат тие сами. Така. Тоа е таму? Да. Ке бивме ние во Трендајти, што работат, невеста моја, до таму сега пранова ново. Ова сега готово. После на другите години ќе се прават овде хотели, факултети, што сакат, овде таму. нивно е Царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат.